Живот со корона. Коронавирусот згрми, силно ја затресе земјината топка. Се рашири одма како најбрза стрела. Сѐ клекна на колена. Тркалото на животот застана. Мириса на страв, тага и несреќа. Денот е мрачен како и ноќта. Неподносливи се депресиите, страдањата и несигурноста. Многу заразени, многу мртви. Нема детски џагор, нема детска насмевка. Се слушаат камбаните на црквите, а во нив само поповите. Улиците се празни, страшна тишина надвор. Ноќи неспани, многу солзи пролеани. Излез се бара и паника се ствара. Спасот е во маските за лица на сите можни бои, та дури и шарени. Секој ден тема е само корона. Денови и месеци, а можеби и години. Ќе има ли крај ова жариште каде што живи и здрави согоруваме? Позитивниот дух е силата и лекот. Човештвото е посилно и од најголемиот злосторник. Еден ден прангите на короната ќе распукаат, ќе биде само едно минато. Еден ден ќе ја снема. И тој ден ќе биде ден за почеток на еден нов живот. Живот во кој нештата повеќе ќе се вреднуваат. Да не се ставаат парите пред здравјето, радост, среќа и љубов. Животот е нешто највредно, а човечкото нешто го прави најубав. Некои работи се вреднуваат откако ќе се доживеат. Една корона нема да го уништи светот, ама многу ќе го измени. Главите горе во борба против короната. Добар ден. Јас сум Соња Гаврилова, член на Клубот на писатели Коста Солев Рацин од Велес и упатувам срдечен поздрав до Здружението МАБИХ, кое што ни овозможува по втор пат да се дружиме преку стихови и поезија, ние, поетите од Балканот, на овој пат многу актуелната тема „Ние во пандемијата“. Мојата песна, посветена на оваа тема, е насловена „Без граници“. Како земја, воздух и вода, секаде го има. Во сите држави исто се третира. По најнова светска мода, зима, пролет и лето стаса, но креаторите велат дека во есен ептен ќе наваса. Што да се каже, а притоа да не се излаже? Еволуира човечкиот род, иако тоа не е во неговиот генетски код. Пред болната наезда од корона на секој маска му ставија. Стравот во свеста, и кај младо, и кај старо, го доставија. Зошто ли, зошто? Човекот стана опасност за себе, опиен од незаситна алчност. Избра да царува осама, тага и бол во животот човечки без морал, бесрамно соголен. Простум гол. Подитно чаре да се најде, дури сонце не зајде од изворот исконски, за опстанок на рожбата мила, да се црпи љубов, надеж и сила, злото да се сотре, да му се подсечат крила. Во иднина ништо нема да биде исто, само во духот човечки нека остане бистро, со патоказ осветлен, јасен, за победа и непокор, бомбастично гласен. Ви благодарам. А сега јас имам две драги гостинки, членови на подмладокот на клубот Коста Солев Рацин, моите драги пријателки Михаела и Анастасија, кои што своето видување за тоа како се чувствуваат, кои се нивните емоции во пандемијата, ќе ви ги искажат преку нивните стихови. Повели, Михаела. Во пандемија. Тука сме, заедно, и знаеме што се случува. Некој друг за нас одлучува. Велат, за добро здравје и детство без мана, треба да носиме заштитни маски и секогаш да јадеме здрава храна. Нови домашни и училишни правила имаме, ама ги научивме, со нив играме, растеме и се радуваме без да тагуваме. А секоја животна случка и настан весело од срце ја празнуваме. Благодарам. Повели, Анастасија. Младите во пандемијата. Созреваме. Со секој изгреј сонце во светлината на свежиот утрински здив. Не барајќи вина, ниту кој е крив. Родителите не подучија заедно да внимаваме, поставени пред нови предизвици, да го истражуваме светот на науката, а секое откритие да го дочекуваме со радосни извици. Мудроста и грижата на постарите се извор и поттик за нас младите. Ветуваме за пандемијата, со верба, упорност и храброст ќе го најдеме лекот, а со позитивна енергија, сплотени сите заедно, засекогаш ќе го запреме векот. Ви благодарам. Зора Ивановска од Куманово. Ние во пандемијата. Е, люди мои, што беља не снајде? Откуде дојде, да не дојдеш, џе нем да фатиш и никад више да не се вратиш. Него, кад малце размислу поубаво, она, мислу на пандемију, ќе си шета, око не го трепнуе. А ми смо си криви. Жал ми е за наши доктори и сестре, утепасва се од работу, куќу 4 месеца не си видесва. На нас да ни докажев дека пандемија ковид-19 постои, не могасва. И ми још не веруемо. Све си нешто по наше измислуемо, терамо си мајтап. Е, кад смо куде мајтап, викаме комшика на кафе. Дојди или да ти дојду. Да воиду ни случајно. Не сам отишла 4 месеца нигде. А и ако во отиду, знам каква тракатаљка е. Одма ќе почне за пандемију да збори. Маску не носи, свугде се мува, Бог да чува. Да го викам куде мене, треба још од врата да го дезинфекцирам. Колај работа за средство за дезинфекцију што ќе потрошу. Ама оди после искочи од дома, цела зграда ќе тера мајтап на мој рачун. Море, седи си дома, пи си кафе со твоега човека, да не те боли глава. И после, да не те некој тераја со стап, да идеш по комшике на кафе. Е, люди мои, пандемија ми отвори очи. Ем кафе у кутиче ми остана, ем некој лав што не треба од мои уста не искочи, ама овај моја одлука многу ме научи. Пандемијо, фала ти. Благодарам. Добар ден, драги мои. Поздрав од убавата Битола. Поздрав до сите и единствено што можам да ви посакам во овие тешки моменти, во време на пандемија, да останете негативни до крај. Ковид-19. Ти не ми можеш ништо. И не си таа на која душава ќе ја дадам. Мене Бог уште низ многу искушенија низ животот ќе ме стави. Како гласноговорник за неговата милост, љубов, за неговото име да се слави. Некој те создаде и име корона ти даде. Дали си од Бога испратена, опомена за гревови направени од лицемерни лакоми, ненаситни створови, во чии души злото се вгнездило, па не влече сите нас кон адот надолу? Или спас за земјава си испратена, за оваа земја која посака за миг и таа да издише, сила да собери, оти тежок товар и ставивме на плеќи да носи? Не знам. Знам само дека не ти се плашам, иако од секој агол како демон демнеш. Не ме плаши мене ни смртта која ја сееш. Ти само дозволи и на земјава да дише. Биди спас за оние кои веруваат во Бога и тивко замини исто како што и дојде. Мери Арсовска. Добар вам дан, дами и господо, ви кои волите писану реч. Ја сам Лидија Лучко Јеремић из Скопје. Пишем од малих ногу. Мој животни пут био манекен, фотомодел, режисер модних ревија, даска што живот значе, часописи, ТВ програми. Али поезија је увек била на пиедесталу сна. Толико о мени, а сада задатак за данас. Ми у пандемији. Дали сунце и данас са истока долази? Дали са ночима у сну настанак благ одлази? Дали још постое пролеће, лето, јесен и зима? Ко нам је узео годишња времена? Пандемија влада светом. Где смо ти и ја? Јој, у изолацији, то се зна. Суза сузу стиже, одузима ми сне. Дали ћемо се препознати после пандемије? Не, не знам. Не знам ти ни руке с којима си ме грлио. Не. Ни чар усана не видим којим си ме љубио. Кој је човек тај кој ме зове? Ни глас не препознаем. Маска, рукавице. Чудан неки свет. Где сам то залутала, људи? Дали је ово мој лет у сазвезђу сна? Не, не. Не знам. Не знам ни ја. Ах, пандемија. Хвала вам. Имајте ми леп дан. Мој наклон. Добар ден, јас сум Цвета Спасикова од Штип. Ќе ви ја прочитам мојата лична творба „Корона, сон во изолација“. Тргна од Кина со бескрилен лет, стигна на Балканот со мирис на смрт. Сирените пиштат, корона разорува свет, невидлив крадец краде душите. Во соседниот влез ковид контрола, зад затворени врати солени солзи. Изолација. Чума коси народот, нема зурли и тапани, само мисла и збор по етерот шета. Мајко Богородице, врати ни ја надежта, зарем чуда не се можни, помогни им во бол на душите страдни. Недостасува мирис на полски цвет. Боже, помогни му на мојот напатен народ, Да крене глава, да се исправи наспроти ковид, зашто срцето не признава печатни грешки. Корона го сопна светот, природата се обновува, духот на поетите не се скрши, гради мостови за далечини. Спасение ни е љубовта, виолетова темјанушка подадена по сите меридијани, насликана вечност во стиховен вез. Ви благодарам. Јас сум Сузана Рулеска од Прилеп, ќе ви се претставам со песната „Во ова време“. Во ова време, бескрајна надеж се буди во нас, во ова време, невреме. Во овој простор што не гуши, што не прогонува, што немир ни буди. Оставете не да сонуваме, оставете не да градиме кула на надежи, да дишеме, да веруваме. Сонот да го претвориме во јаве, мислите наши да се цветна градина во која ќе го распостелиме сето наше постоење во ова бунило. Ова утро со искра верба нека не пробуди. Ова утро блесок од виножито нека срце ни наполни, нека љубов ни донесе, нека немир ни однесе. Тогаш неспокој срце ќе престане, тогаш в душа сонце ќе навлезе. Кога ќе дојде крајот на ова невреме, тогаш, знај, ќе бидеме блесок на нов почеток, нов зародиш, нов предизвик, нова верба, нови утра, нови ноќи, нови илузии и мечтаења. Но споменот на ова време вечно ќе трае, траги неизбришливи ќе не будат секој ден, секој час. Да сонуваме, да се радуваме, мислите наши со опоен мирис нека ни ја донесат среќата. Благодарам. Јас се викам Гордана Бохулски Кароловска од Кавадарци. Ќе се претставам со песната „Пирамида“. Пирамида. Кој можеше да замисли пред ова што денес не навјаса, дека на луѓето широм светот ќе се случи најмодерна болест, чума би ја нарекла, чума што тивко и нечујно се вгнездува во нас, за која лек да се немало. А мислев чумите се минато, во минатото се закопани, но вистината ви велам, ете сега се повампири. Ако беше од Бога оваа зло, зарем ќе се плашев? Сигурно не. Бог ги сака луѓето, но љубовта која сме ја турнале од нас, како да се укотвила негде во долиштата, не напуштила, а злобата и лакомоста испливаа на пиедесталот, од кој еве како ни враќаат. Настапија, си поигруваат со здравиот разум, го искористија безбожниците напредокот на науката, знаењето, и на таа рожба колевка во кислородот за живот и исковаа. Страшна болест и смрт да носи кај недолжните. И казна е голема за нечовечноста, за злобата невидена, голема зависна кило, од која окото се плаши од другото сопствено око. И кој дае, и кој се осмелил и го создал оваа зло, нека му служи на честа. Ми останува мене на молбата, расцветана како најубаво цвеќе, да се крстам и да мислам дека ќе помине. Седам дома меѓу четири ѕида, тишината ме убива. И што да се прави? И кај да се оди? Се прашувам кога песните ќе одекнат во манастирското ехо по ридовите. Знае ли некој да ми каже? Ми останува само надежта и котвата да ја бакнувам, за на крај од оваа песна да кажам. Само смеата на децата од улицата, само цвркотот на младите во гнездото на ластовичките под стреата, само китките на цвеќето во градината сила ми даваат и да издржам и да се молам, избави ме, Боже, што поскоро од оваа зло. Благодарам. Јас сум Родна Јанчева, член на клубот Коста Солев Рацин од Велес. Ќе ви ја прочитам мојата песна за пандемија. црна се чума зададе, та целиот народ го разболе. Кој ли ни ја испрати? Од небо ли се симна, ветер ли ја понесе, вода ли ја донесе, та целиот свет го зароби? Корона ја нарекоа, пандемија прорекоа, таа паметна, боцкава клетка на светот со смрт му се заканува. Луѓето дома да седат и многу да не мудруваат. Законот на природата да го почитуваат. Земјата да не ја загадуваат и хигиена да спроведуваат. Кога ред ќе постави, тогаш на мир ќе не остави. Благодарам. Ах, какво ли време! Лицата ни ги сокри, насмевките ни ги покри, ни ги украде дружбите мили, улиците ни ги остави празни. Слушаме заговори разноразни. Не затвори секој сам со себе, мислите и стравот да ги голтаме, на глас да не ги изговориме, на нарушениот спокој да не му придаваме бреме. Ах, какво ли дојде време? Каква ли казна ни прати Бог? Или тоа човек на човека е волк? Умот ни се помати веќе. Не знаеме што е вистина, а што лага. Само смртта што над нас темне и секој ден крвава жетва жнее, вели: коронава пуста вистина ќе е. Но ние сме чеда Божји, со се умееме да се справиме. Тој, избраниот, патот ни го покажува и никој да не се залажува. Човечкиот род од искона обстојува, ќе преживее и сега со вера, надеж и љубов кон Бога, со истрајност, со слога. Благодарам. Јас сум Лилјана Атанасова од Скопје. Добар ден. Јас сум Симеон Лихвинцев од Скопје. За овој конкурс ја испратив песната „Љубов и пандемија“. Љубов и пандемија. Кажете ми како за љубов да пишувам, јас, кој само за љубов знам и само за љубов пеам. Зарем може болеста светска со љубовта да се мери? Сила да покаже над родот наш, поголема од љубовта во нас? Без најава дојде, со намера сѐ да сотре. Главна тема таа стана, на животот му стави забрана. Не затвори дома, во секоја манџа таа стана зачин. Но од љубовта да ме одвои, не ќе може да најде начин. Секаде е прва мисла и прва вест. Од сите е повеќе славна. Но во мојата песна, покрај љубовта, нема да биде главна. Тричковиќ Лилјана од Куманово. Туго бре Боже, што не снајде? Зар не мога нас да не зајде? Појави се овај пандемија. Господе Боже, услиши мою молитву, дојди и земи ја. Од њу више живот се нема. Направи, направи нешто, молу те, да го снема. У цркву да се помолу, не смем да иду. Не смем ни најмили саглам да си ги виду. Носи го подалеку, што знаеш во прави. Само више никад да се не појави. Од сви стране почна да кружи. Због њу, због њу више никој с никога не се дружи. Сви смо се унутра затвориле. Бог да чува, живот да ти одмиле. А улегнае ми некој страв у коски. Абе, од њум памет немам. И тој малку што га имам, ќе ми скочи. Како, како кад ќе пројде корона, на људи ќе ги погледну очи? Додуше, додуше да остане некој тачан, тешко. Имаше нада, кад кажава, ќе пројде, кад ќе постане жешко. Не дека е жешко, него бидна и врело. А на много још ги се загрева чело. И света кој си мислу, и мислу, како страв да га потисну. Много размислую на туј тем, како ја на корону душу да му го зем, како снагу да му го срушу. Едино да го фату за гушу, па да му го заврту шию. Па због њум ли треба јас да се пропию? Пола пензию даде за маски и за рукавице, за да кад ќе искочу, да ми се смеев у лице. Оние што не веруев у корону, да, да, баш у лице. Што си ставила, мори, туј маску? Леле, а мене ми иде да зему едну даску, па да удру, абе памет да ги дојде. Па од тие такви не може све овој да пројде. Не можев најмили да ни се врати. А знаете ли они колку тамо патив? Патимо и ми, свите овамо. И мислимо, како ли ги е тамо? Сви се гледамо преко нишан. Аман више. Док свак ден јављав како некој престанаја да дише. И сви се прашуев до кад ли ќе трае. Што е најстрашно, никој тачан одговор не га знае. Едни вика: „Ај бе, лаже!“ Други викав: „Истина е.“ И такој, дога ми тражимо одговор, пројде си време за одмор. Овој лето нема да се бањам. Езеро, море, ха, може само да га сањамо. А можда на некога овој му баш и одговара. Овај болест слободно да хара. Можда знаев оние људи големи, док они не го средив работу, ќе има проблеми. Море, ајде више бриши одовдека. Живот отиде, не може да чека. Зар да ни проваѓа у гајле? Мр, собирај партаљи да те нема до сабајле. Благодарам. Добар ден, јас сум Благица Стојчевска од Крива Паланка. Не ми е својствено да пишувам за болест, но бидејќи имав едно инспирирање од оваа страшна болест, затоа успеав некако да напишам една кратка песна. А за мене е својствено да се пишува, можам за љубов, за убавите чувства, но можам да напишам и за некоја тага, ама таа тага не да е како оваа што ни го смени животот во целост, на целиот свет. Затоа и така е кратка песната напишана, бидејќи толку ми беа и чувствата некои мали, несврстани со неа, бидејќи јас ја доживувам короната нешто како страшно за мене. Сега ќе ви ја прочитам мојата кратка песна „Корона“. Не знам како да те наречам, коронавирус. Корона пандемија, корона зло, која од Кина полета во лет, невидлива и бескрилна, и со себе зема ладни души, каде животот ни стана пекол. Но ние сме храбри и од ова зло ќе излеземе посилни, молејќи се со нашата исконска и Божја љубов. Благодарам, Вера, што ме покани да ја напишам и оваа песна. Инаку, јас реков, не сакам да пишувам за болест, но сепак нашето пријателство ме убеди да ја напишам. Благодарам. Јас сум Лили Бошевска од Битола. Ќе ја прочитам песната која е настаната некаде во месец март, на почетокот од пандемијата. На почетокот од паниката. „Не ни го скратувајте купувањето“, повика некој од толпата на почетокот од паниката. Празните полици ни го зедоа чувството на изобилство. Ни се празнат и душите, оти тие беа полни со хартија, полни со волумен, со леснотија, со празнотија. Со хартија која го поминува и го брише животот и се топи во канализацијата на постоењето. Станавме робови на својот страв и на агонијата од потреба по воздух. „Ќе победиме“, викна една жена од толпата. „Ќе ја победиме“, викна и друга. Но дали ќе се победиме и себе си? Благодарам. Разговор со корона. Бев многу мала кога го посматрав светот со моите детски очи во моето мало село Извор, каде што живеев. Се соединуваше небото и земјата. Тука, опкружена од таа убавина, тоа беше за мене светот, а јас го гледав и растев во тој свет. И денес, каде се соединува небото и земјата, тука е целиот свет. Драга корона, сакам да имаш претстава од мене и од моето детство кога растев и ја слушав тревата како расти во тишината. Цветовите милни насмевки праќаа, птиците пееа, ластовиците гнезда градеа, а сонцето сончеви зраци праќаше. Тоа беше мојот свет. Денес не сум во тоа мало убаво село, во таа преубава и богата земја Македонија. Ја напуштив многу одамна. Ако ме прашаш зошто, не би можела да ти одговорам на тоа прашање. И денес не знам зошто. Не оставив долг во мојата земја, ја понесов со мене, во мене, во мојата душа. Драга короно, мојата душа е голема, многу голема, распослана измеѓу небото и земјата. Родителите ме советуваа на еден светол живот кој се стекнува само со добри дела. Светот го запознав од две страни, од убавата и неубавата. Да, и многу убави работи забораваме многу брзо. А тебе, корона, те знам само од медиумите. Не знам од каде доаѓаш, не знам и каде живееш, ни кои се твоите намери со самото доаѓање овде меѓу нас. По раскажувањето си само вирус. Јас те замислувам во една космичка машина и со голема брзина го заобиколуваш светот, сееш страв. Јас цврсто верувам дека не си опасна, затоа што ти ги немаш сите информации добиено пред да дојдеш тука. Ти не го познаваш човечкиот род. Ти мислиш да направиш измена во овој народ, Нема. Народот е тој кој уште не се познава сам себе си и води маратонски живот тука на оваа планета богата, каде диши природата. Уште слободно шеташ, минуваш градови, села, за тебе не постојат граници, нити требаш виза. А јас, драга короно, не смеам да си отидам во моето родно село, во мојата убава и богата Македонија. И сега гледај која предност ја имаш пред сите нас. Тебе те пречекуваат, трчаат пред тебе, за тебе, а јас, драга короно, не смеам без дозвола да си одам дома. Драга короно, не посети во едно време каде владее немир и без твојата посета. А ти сега не ни оставаш ни време, ни простор да размислуваме за подобро утре. Имаме голема дистанца од тебе. Со големо внимание ја следиме твојата посета. Те избегнуваме со почит и со голем страв. Твоето име го запамтија и децата во детските градинки, во школите. Драга короно, верувам дека целиот свет знае како се викаш. Големи светски научници останаа незапамтени, кои богати дела оставија на оваа планета, како што е нашиот голем човек Никола Тесла. Ти си, драга короно, испред сите творци. Короно, каква лекција донесе, дали сме спремни таа лекција да ја учиме или нашата душа може да го мириса мирисот на розите кој живот нуди? Дали го гледаме овој свет таков каков е или ни треба некои нови очила, очни мембрани за појачување на видот или, драга короно, ни треба вакцина за нов ум? Што треба да направиме? Мило ми е што ја имам оваа можност така отворено да разговарам со тебе. Ти благодарам на посетата и ти посакувам добар и лесен повраток од каде што дојде. А за крај, многу милно те молам, кога ќе се вратиш дома, во твојот роден крај, отвори го новиот извор на радост, мир и слобода и испрати ми. Тоа е што овде ми е потребно. Соња Таировска Ѓурчек, Улм, Германија. Ви благодарам. Добар ден, јас сум Вера Масамарин од Битола и ја напишав песната „Зид ко зид“. Сега ќе ви ја прочитам. Зид ко зид. Да сум денеска дури на Флорида, затворена меѓу четири зида. Зид како зид, пак насекаде исто, со оваа чума не сум начисто. Дали е болест или од Бога знак? Зошто ли ни го сокри сончевиот зрак? Прашањето ми е загатка тешка, дали плаќаме за некоја грешка? Велат владее лута пандемија. Стравот во луѓето го зголемија. Ние пак, наместо да се сплотиме, беснееме никако да се скротиме. Сепак, гревот ни не се губи со молк, ниту со бесот од најбесниот волк. За секоја состојба треба борба, ако не друго, барем гласна творба. Ако е од Господа, молба за прошка, ветување, каење, барем трошка, помалку злоба и други глупости, молитвата е за Бог да ни прости. Сега да сум дури и на Флорида, и таму пак не би правела чуда. Таму, ваму, моја била заблуда, зид ко зид, нема друга возбуда. Ми остана сега само да пишам, каде и да е, воздухот го дишам. Молитвата наутро да си зборам, за подобро утре од желба горам. Благодарам.